веќе кажав, обезбедени се средства од страна на Европска инвестициона банка во износ од 1.650.000 евра и во рамки на тие средства и замена на самите водомери, значи не само набавка, граѓаните немаат буквално никаков трошок во овој процес. Општина Куманово има околу 28.000 водомери, спрема наша евиденција, и, значи, ова е првичен дел од 10.000, а како што кажав, веќе подготвуваме документација и ќе аплицираме за уште 18.000 вакви електронски водомери, за да во наредниот период биде буквално покриена цела општина Куманово. Кога ќе започне да се заменуваат и кој се ќе има предност? Проектот е веќе во тек, значи првично менаџиравме зони кај што ќе бидат заменети овие водомери, значи приоритетни се сите правни лица кои што се наши најредовни плаќачи, ќе бидат опфатени зони каде што претежно имаме згради и зони каде што е најстара водоводна мрежа, затоа што таму имаме и најголем број губитоци.